Скелетот на Славе Македонски е стар над 6700 години. Тоа го покажаа анализите направени во Универзитет во Глазгов. Од овој сертификат произлегува дека скелетот е стар 6745 години со плюс-минус разлика од 35 години. Тоа значи дека се работи за најстариот археолошки локалитет и најстарото покопување во Југоисточна Европа. Скелетот на Славе беше пронајден во Грнчарица, близу Крупиште, најстарата неолитска населба во Македонија, што беше откриена случајно од археолозите што работеа покрај цевководот на хидросистемот Злетовица. Од Штипскиот музеј најавуваат интензивна туристичка промоција на најстариот неолитски човек. Планираме да направиме една делумна реконструкција на овој локалитет. Ќе направиме презентација на двете печки кои се најдени во овој локалитет. Истражувањата во оваа неолитска населба ќе продолжат и до година.